Это да. Я и сию. Это Пресманское озеро. Пресманское озеро. Эй, сейте милый. Это с населёвака. Чехи. Поле. Под. Врвила земля. По една минутка ќе снимаме. Сними го и ти го. Така гори, Бог на ово. Ова е пато за Свети Спас. Денес е Спасов ден. Да, 2010. Сними на ово со мене. Техника да за. Ова е Кире Поповски. Точно така и антената фатија со мене таа со мене. Двете работи. Преспанско езеро и... Зад него е Преспанско езеро. Главу антена. А ова е Кирил Поповски. Е. Ете го пак. Ете го. Ете мирни. А ова е антената. Стоп сега маме за дозгора да имаме. Не знам кај се мала. Ете го, мана кај шо... Стоп, мана. Не знам. Не бана стопничо. Е мани бе.